Денешнава порака ќе се базира на вашата судбинска промена или пак судбински промени кои што ве очекуваат до крајот на оваа година или пак при самиот влез на новата година. Енергија да оваа порака која што ќе ја препознаете и ќе ја послушате, за сите вас кои што ќе ви дојде во енергија да ја погледнете или пак да ја послушате, ќе се базира на вашите судбински промени. Оваа порака ви вели да имате верба во вашиот живот, во вашиот едноставен живот, во вашата судбинска или пак во вашата душевна енергија, каде што и фокусирањето на материјалноста ќе биде во енергија да ви ствара илузија. Едноставно ќе погледнете подалеку од вашата енергичност и ќе се запрашате или пак ќе оспознаете една ваша енергија која што ќе вели вашите чувства или пак вашите искуства кои што се едноставни ќе бидат во енергија на мир и спокој. Вашата подалечност, гледање на подалечните енергии, ќе бидат во енергија да се чувствувате во мирно, спокојно, енергетско, ваше знаење и да прифатите ваши искуства во едноставност. Вашиот раст ќе се одвие на многу поедноставен начин, каде што и ќе бидете во енергија на само конфликтна енергија, каде што и доколку се одвива само конфликтна енергија во вашата енергетска вредност, внатрешна енергетска вредност, ќе биде во енергија на раст. Вашето растење ќе биде во надеж дека ќе се променат огромни промени или пак ќе се трансформираат енергии кои што ќе донесат огромни судбински промени во вашиот енергетски дел. Вашата доверба ќе биде во вас сами. Вашата доверба ќе биде во вашата сила, каде што и во вашата сила ќе биде во огромна промена. Енергија каде што вашата доверба ќе биде во вашата душевна енергија, каде што и силата ќе биде вкоренета, за да може да истраете на овој пат до овие судбински промени кои што ве очекуваат во наредниот период. Енергија да секогаш универзумот, Бог или пак како вие го прозивате или пак го доживувате, ќе биде да ве поддржува енергетски, да ве заштитува, да ве сака, да ве почитува. Се додека не примените една ваша енергија, а тоа е да направите внатрешна промена во вас сами, каде што и ќе дознаете дека универзалната љубов ќе биде во манифестација, а тоа ќе биде се што ќе можете да го направите како примена во вашиот енергетски дел. Ајде да видиме и што уште сакаат да кажат овие тарот карти. Менување на се. Енергија дека се ќе се промени од корен во вашиот живот. Енергија да верувате во себе, да верувате на другите луѓе околу себе, да поверувате во сами себе дека можете да ги направите овие промени кои што ќе бидат судбински и од ваше знаење. Енергија да некому ќе му донесе нова работна енергија, некому ќе му донесе моментална ситуација каде што и има самосвесен конфликт, за други пак од вас ќе биде во енергија да препознаете и сознаете дека вашата духовност е на повисоко ниво, за други пак од вас ќе биде трансформација која што ќе се искачи на духовно ниво, на една духовна резина која што ќе биде повисока. Енергија каде што некои од вас ќе добијат сила, моќ, енергичност, каде што ќе визуелизирате, ќе давате љубов, ќе давате сочувства, енергии спроти вас во надворешниот свет. Енергија да некои пак други од вас ќе бидат во енергија да пораснат, да израснат внатрешно и надворешно. Енергија да пораснат во материјалност, да пораснат како енергии, души кои што ќе превземат одговорна способност, каде што и ќе бидете во енергија на примена за менување на сѐ што ќе дојде во вашиот енергетски дел. Ајде да видиме и што сакаат овие други карти да ни кажат. Да не бидете во ќорсокак, да бидете во енергија дека нештата се променуваат, буквално ќе се промените целосно, вашите енергии ќе бидат ускладени, ќе дојдат во момент каде што и ќе бидете во ќорсокак, една енергија каде што ќе бидете на раскрсница, која што нема излез, ќе ви се чини дека нема излез, но оваа денешна порака ќе биде во енергија дека постои излез за сите вас кои што сакате овие судбински промени да ги достигнете, енергија да сознаете и оспознаете за сѐ она што и ве измачувало во изминатиот период, енергија да се оспознаете сами себе, колку сте моќни, колку вашиот живот е вреден, колку вие сте потпомогнати и возљубени од Универзумот, од Бог, од Алах, од сите оние енергии кои што и ќе бидат достапни за вас. Енергија да вие влегувате во една мистична енергија, каде што и другите енергии спроти вас ќе ве оспознаат и дознаат како една мистична промена, ќе направите една огромна мистична промена, која што ќе доведе до енергија да бидете успешни во вашите комплетни промени кои што се случуваат во сами вас и надвор од вас. Ајде да видиме што сакаат уште картите. Токму така, за некој од вас ќе се случи огромно чудо, ова ќе биде огромно чудо, каде што за некој од вас ќе биде во неверување, но неверувањето е само една енергија која што ќе ве бутне во ќорсокакот, енергија која што не требате да се предавате, да верувате во сето она што доаѓа до вас како енергија на промена, енергија да бидете во дисбаланс, каде што ќе бидете во горчлив и сладок вкус, енергија каде што ќе бидете и натажени и огорчени, а за други пак од вас ќе бидете во слатка енергија, каде што ќе прифатите промена, каде што ќе ја избалансирате вашата внатрешна енергичност и ќе донесете можност за огромни промени кои што ќе се случат во наредниот период за вас. Оваа порака ви вели: почитувајте се сами себе, сакајте го вашиот живот, не се предавајте. Бог и Универзумот стои до вас. Вие сте возљубени, вие сте силни, вие ќе бидете во еден раст, вие ќе бидете во една надеж, каде што и ќе примените ваша енергичност, а тоа се промени на сѐ и на секоја можна фреквентна енергија која што влегува во вашиот енергетски дел. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!